ХЕС службата во Гостивар ја заокружи 2013-та со успешно спроведени активности според предвидената програма. Најзначаен зафат кој се изврши во текот на минатата година е реновирањето на просториите, со што се подобрија условите за работа на медицинскиот персонал, како и за пациентите. Службата функционира во склоп на Центарот за јавно здравје Тетово и има три одделенија: за хигиена, здравствена екологија со санитарна хемија, за епидемиологија и за социјална медицина. Од самото вселување во објектот во 70-тите години, ова е прво реновирање на просториите. Беа реновирани санитарните чворови, комплетна реновација се направи. Исто така, лабораторијата во одделението за санитарна хемија беше реновирано во целост. За добивање на поголема функционалност, од една просторија беа направени три простории, за секое одделение посебно, така да тоа беше направено заради пружање на подобра услуга на пациентите, поквалитетна услуга, добивање на максимална дискреција за пациентите, да не дозволиме мешање на пациентите од одделение во одделение, не само на пациенти, туку ние имаме и клиенти каде што им пружаме услуги, па да секој да си влезе во просторија каде што правилно ќе му се пружат и квалитетно нашите услуги. Во проектот за реновирање опфатена е и промена на електричната инсталација, водоводните цевки, а извршено е и приземјување согласно Законот за заштита и безбедност при работа. Во текот на 2014 година службата ќе продолжи да работи во насока на подобрување на условите и подигнување на нивото на квалитет на услуги за пациентите, вели директорката Јовановска. Ќе се насочиме кон доопремување на лабораториите, хемиските лаборатории, како во подрачната единица Гостивар, така и во Тетово. Значи, ќе се трудиме да набавиме современа апаратура, ќе се грижиме за здравствена исправност на храната, на водата и мислам дека тоа ќе ни биде приоритет, исто како и пружање на квалитетни здравствени услуги во микробиолошката лабораторија. Следната недела Центарот за јавно здравје во Гостивар ќе организира предавање на тема безбедност на храната, на кое ќе бидат представени можностите за анализи на мостри храна со кои располага установата.